Добар ден, драги ученици! Вие се наоѓате во Е-учелницата на Едуино. Јас сум Елизабета Теодосиевска, предметен наставник по македонски јазик во Основното училиште Јане Москоменски во Скопје. Оваа наставна единица е наменета за седмо одделенците и гласи со гласките на крајот на зборот. Доколку го користите овој учебник кој што е на вашите екрани, таа лекција се наоѓа на страницата број 83. Додека јас зборувам, во вашите тетрадки може да ги забележувате најважните работи. Што треба да научиме на овој час? Треба да ја научиме гласовната појава, која што се нарекува обезвучување на согласките на крајот од зборовите. Треба да научиме за правоговорот, односно ортоепијата и ортографијата, односно правописот на согласките во зборовите. Кои цели треба да ги исполниме, учениците да развија чувство за правилен изговор и правопис на согласките на крајот од зборовите и да усвојат нови поими, содржини и правила од областа на фонетиката. Па затоа да се подсетиме. Бидејќи ќе зборуваме за гласови, ние сме во доменот на лингвистиката кој што се занимава со гласовите, односно тој дел се вика фонетика, нели? И според тоа да се подсетиме како се делат гласовите. Што се, значи, имаме ние во нашата околина. Секојдневно сме изложени на голем број на звуци. Ние, например, слушаме секојдневно голем број на тонови, шумови и гласови. Тонови, например, слушаме одредена мелодија, музика. Шумови слушаме различни звуци од автомобили. Слушаме, например, чекорење по асфалт на луѓе и така натака. Слушаме, например, гласови, А, Б, В, Г. Е, нас токму не интересираат овие последните, оние звуци кои што ги нарекуваме гласови. И да се подсетиме, што беше тоа глас? Глас е најмалата, изговорена и забележана единица. Значи, она најмалку што може да го изговориме и што звучно нели го слушаме, се вика глас. Што беше буква? Буква или графема е графичкиот приказ на гласот. Односно, доколку еден глас изговорен, нели, го запишеме на хартија, тој веќе станува буква или графема. Е, сега во македонскиот јазик ние имаме 31 глас, што значи дека за секоја буква, за секој графички приказ имаме соодветен звук, нели? За секој глас има по едно графичко обележје, односно буква, што не е исто, например, со англискиот јазик. Во англискиот јазик пишуваме А, ама го читаме Еј. А во македонскиот јазик имаме А и го читаме како А. Како ќе ги поделиме гласовите? Бидејќи имаме 31 глас, 31 буква, тие мора да ги поделиме некако, да им направиме некаква класификација. Ако ги изговориме, например, гласовите К, Ж, Б и ги споредиме со А, О, И, која разлика ќе ја видиме, односно која разлика можеме да почувствуваме во изговорот? Прво, гласовите се разликуваат меѓу себе според својот изговор и според начинот на образување. Гласови. Гласовите можат да се поделат главно нели на самогласки и на согласки. Самогласки А, Е, И, О, У или оние гласови кои што се најзвучни, кои што најшироко ја отвораме устата кога ги изговараме, кои што немаат пречка при излегувањето од устната шуприна, односно додека се формираат и додека излегуваат, значи воопшто немаат пречка при нивното создавање. И согласките, например, Б, В, Г и така натака, нели, сите останати кои што при чиишто образување имаме некаква пречка додека да излезат од устната шуприна, нели, и наидуваат на некаков вид на отпор. Е, сега, кои гласови, нели, се самогласки, ги споменавме. Самогласка или вокал е говорен глас при кој што воздухот од белите дробови минува низ устата без пречки, а согласки или консонанти уште ги викаме, глас кој што се изговара, се создава со целосно или делумно попречување во говорниот апарат. Гласовите имаат различна звучност. Најзвучни се самогласките, односно вокалите А, Е, И, О, У.
И сега останатите гласови, или согласките, мора да ги поделиме некако според звучноста. И таа, нели поголема група, не се сите исти гласови, нели со иста звучност. Како ќе ги поделиме? Според звучноста, согласките се делат на три групи. Првата група се вика сонанти, тоа се Ј, Р, Л, Љ, М, Н и Ња. Тоа се седум полузвучни гласови, кои што се наоѓаат некаде на средина. Значи се позвучни од звучните согласки, ама се понезвучни од вокалите, односно од самогласките. Значи стојат некаде на средина по звучноста, нели? Помеѓу согласките и помеѓу самогласките. И потоа останатите, нели, согласки се делат на звучни и на беззвучни. Звучните и беззвучните согласки секогаш се организираат во парови. На вашите екрани има една табела која што треба да ја пополните според звучноста. Кој е беззвучниот парник на Б? Кој е звучниот парник на Ф? Кој е беззвучниот парник на Г? Кој е звучниот на Т? Звучниот на К? Беззвучниот на Ж и З? Звучниот на Ц? Беззвучниот на Ѓ? И кој е парот на гласот Х? Доколку ја пополнивте табелата, таа би требало да изгледа вака. Звучни согласки се Б, В, Г, Д, Ѓ, Ж, З, Ц и Ѓ, а беззвучни П, Ф, К, Т, Ќ, Ш, С, Ц, Ч и Х. Забележуваме, нели, од табелава дека само гласот Х останува без својот звучен парник, односно дека самата по себе е беззвучна, ама пар нема. Паровите се, значи, БП, ВФ, ГК, ДТ, ГК, ЖШ, ЗС, ДЦ и Ѓ со Ч. Која согласка може да има функција на самогласка? Во одредени случаи, нели, и една согласка може да игра функција на самогласка, односно може да заменува самогласка и да прави слог. Тоа е гласот Р, кој што во одредени ситуации, нели, врши служба на самогласка. Такви се, например, зборовите од типот на дрво, грло, јатрва, крв, прстен, срце, срп, црква, рбетник, рѓа, рѓосан, рж, ржирскавица, рти и друго. И во сите овие случаи, нели, гласот Р го носи слогот, односно е образувач на слогот и затоа, нели, има улога на самогласка. И сега малку да позборуваме за една гласовна појава која што се вика обезвучување на звучните согласки кои што се наоѓаат на крајот од зборот. Тоа ќе го сториме ако, нели, ги изговориме гласно зборовите. Еж наспрема жар. Прв наспрема вино. Брек наспрема грне. Леп наспрема балон. Брз наспрема зебра. Што можеме гласовно да забележиме, односно да слушнеме? Како се слуша гласот Ж кога е на крајот од зборот, а како се слуша кога е на почеток од зборот? Како се слуша гласот В кога е на крајот од зборот? Како се слуша кога е на почеток од зборот? Исто за Г, исто за Б, исто за З. Заклучуваме и забележуваме дека истата согласка на почетокот и на крајот на зборот не се слуша исто. Еш, жар, прф, вино, брек, грне, леп, балон, брз, зебра. Кога звучната согласка ќе се најде на крајот на зборот, се слуша како нејзин беззвучен парник. Но сепак го бележиме звучниот глас. Значи слушаме дојдов, а забележуваме, односно пишуваме дојдов.
Слушаме нож, ама забележуваме, односно пишуваме нож, ориз, ориз, пишуваме, джеб, слушаме, ама джеб, пишуваме, снег, леб, крв, снег, леб, крв. Да запаметиме, сите зборови кои што завршуваат со звучна согласка, ги изговараме со нивниот беззвучен парник. Оваа гласовна промена се вика обезвучување на согласките на крајот на зборовите. Да запаметиме, обезвучувањето, нели, иако е гласовна промена, според правописот таа не се одбележува. Кога пишуваме, например, зборот го пишуваме со звучната согласка, иако ја изговараме беззвучната. Например, пишуваме леб, а читаме леп. Пишуваме град, читаме град. Пишуваме мраз, а читаме мраз. Пишуваме љубов, читаме љубов. Понекогаш, токму поради оваа нели гласовна промена, многу често и не сме сигурни кој збор како треба да го напишеме, па многу често грешиме. За да бидеме сигурни како правилно да го напишеме зборот, најлесно е тој да го членуваме или да ја користиме формата за множина. Например, не знаеме како да се напише зборот леб, дали со б или со п. Па ќе го членуваме лебот, лебов, лебон. Или ќе го ставиме во множина лебови. Е, тогаш веднаш ќе знаеме дека треба на крајот да пишеме Б, а не П. А не неговиот, нели, беззвучен парник. Или град, градови, градот. Значи, веднаш знаеме дека тука на крајот треба да стои гласот Д, кој што е звучен, и ако го слушаме неговиот беззвучен парник Т. Мраз, мразот, мразови. А не мраз, мрасот, мрасови и така натака. Знаете ли дека во народните говори многу често се случува при изговорот и бележењето на согласничките групи ст, шт, жд и зд да се испуштаат крајните согласки. Например, наместо крст ќе слушнете крс. Наместо грозд ќе слушнете гроз. Наместо пришт ќе слушнете приш, лист, лис, дожд, дош. Што представува гласовна промена, нели? Зборуваме за гласовна промена, зборуваме за обезвучување, меѓутоа што всушност е гласовна промена? Гласовна промена представува промена на еден или на повеќе гласови во друг глас. Ваквите промени на гласовите ниту се случени, ниту се произволни. Туку се случуваат во определени услови и според извесни правила, односно законитости во говорот. Тие произлегуваат пред се од тоа што гласовите се изговараат поинаку поединечно, отколку кога се во една говорна низа. При изговорот на два соседни гласа настанува приспособување на артикулацијата, односно на нивниот изговор, нели, со што се олеснува изговорот, а се штеди и времето. И сега на вашиот екран имате еден краток квиз во кој што треба да ги поправите грешките на мачерот Силвестер. Денес за доручек јадев бурек со прас. Најубав мет прават пчелите на дедоми. Низ дворот протрча еш. За прв пат бев сам во град. Татко ми е силен маш. Заврна силен дош, го потопи кукиниот прак. Поправи ги грешките. Доколку тоа го сторивте, нели? Еве го решението на вашиот екран. Денес за доручек јаде В наместо Ф, бурек со праз наместо С. Најубав мед прават пчелките на дедоми. Низ дворот протрча еж, нели? Гласниот, односно звучниот парник, а не беззвучниот. За прв пат бев сам во град. Татко ми е силен маж. Заврна силен дожд и го потопи кутниот праг. Задача за дома. Во вашите тетрадки да напишете 10 зборови во кои што ќе забележите гласовната појава обезвучување на согласките на крајот на зборот. Има една чеклиста за самооценување, доколку внимателно ме слушавте. Може да одговорите нели со не, да или делумно на следните прашања кои што се поставени пред вас. Прво, дали ја сватив содржината на денешната лекција?
Da li možem samostojno da објаснам, да ја објаснам гласовната појава обезвучување на крајот на зборовите? Да ли знам која согласка се слуша, а која се бележи на крајот од зборот? И да ли можам да наведам свој примери на зборови во кои ја има оваа гласовна појава? Доколку на повеќето прашања одговоривте со да или со делумно, вие солидно сте запаметиле оваа наставна единица. Тоа е се од мене. Ви благодарам на вниманието и до следното видување. До видување.